За да му се даде живот на некој, некогаш е доволно само да се заврти ракавот, но ова денеска уште еднаш потсетија крводарителите од Кочани и Чешино во Облешево. Овој пат апелот за хуманост го упатија од кабинетот на градоначалникот Димитровски. 17 март е денот на Црвениот крст на Република Македонија, денот на крводарителството. Една од најголемите причини зошто крводарителите даруваат крв е алтруистичка, тоа е секако, нели, да се помогне на друг човек, да се спаси човечки живот. А исто така тука влијае и свеста на самите крводарители дека тоа што го прават е добар чин, добар акт, и дека секогаш, нели, всушност треба да се дарува крв за да бидат задоволени и потребите во заедницата за крв и крвни продукти. Освен Кочанци, денот на Црвениот крст и крводарителите се одбележува и во Чешино во Облешево, каде хуманоста и емпатијата се покажуваат со донирање пакети храна. Нашата општина овој ден го одбележува на овој начин. Сите вработени во општината Чешиново Облешево со градоначалникот Костадин Личков даруваат 20 пакети на храна. Чешиново Облешево има задоволителен број на крводарители, но останува повикот до младите да се приклучат кон оваа здрава и хумана практика. Па имаме некаде околу 40 и кусур луѓе, а бројката е горе-доле задоволува, така да еден апел и до помладите тинеџери ги повикувам да ни се приклучат во нашето друштво, нека даруваат својата крв. Инаку во Кочани има пет активни крводарители кои дале крв над 100 пати досега, а во Кочани и руралните општини кои гравитираат кон него, минатата година се организираа над 30 крводарителни акции.